Покрај тоа што ова саботно утро одлучивме да посветиме емисијата нели повеќе на здрав начин на живот. Верувам дека и овие дечиња пред малку кои што беа во студиото на Добро утро секое утро дека ви измамија насмевка, беа толку навистина искрени и се надевам дека доколку не излеговте нели во текот на вчерашниот ден да видите некои од децата кои што беа маскирани од училиштата и од градинките, верувам дека ви го разубавија барем за момент вашиот ден и ви го направија утрото. Продолжуваме ние понатаму нели со содржините кои што ги имаме за ова утро. Ќе зборуваме на тема секако здрава храна, здрав живот, но и што треба да направиме после породувањето. Голем број од мајките, од жените, од оние кои што првпат нели остануваат бремени или по бременоста нели пораѓањето на детето, голем дел од нив и мачат со вишокот на килограми. Дефинитивно човек, односно дама, жена, која што и тоа како знае добро да ги изменаџира сите работи, пред се да го изменаџира времето во текот на денот, но и да ги изменаџира сите здрави работи, односно намирниците, храната, па да го стави во тоа во склоп и вежбањето. Ова утро на моја огромна чест и задоволство во студиото имаме Драгана Младеновска, која што е аеробик инструктор, но има пред се магистар по фармација и диететика. Најпрво ќе ти посакам, Драгана, добро и убаво утро и ти благодарам што ја прифати поканата. Ви благодарам за поканата. Драгана, мислам дека гледачите нема да приметат никој од нив дека пред само неколку месеци го роди твоето второ дете. Пред се честитки за изгледот и за тоа како нели се носиш со твојата тежина, но пред се нели и со телото како ти изгледува, па кој е нели лекот за ваквиот фит изглед? Па не постои лек. Лекот е стилот на живот. Нема брз пат за да се стигне до целта. Начинот на живот кој што го практикувам повеќе од 15 години, кој што вклучува редовна физичка активност без исклучок, како и балансираната исхрана која што не е никаква рестриктивна исхрана, туку едноставно внес на се она што му е потребно на телото, е вистинскиот пат да го постигнеме тоа што сакаме и пред се да го одржиме здравето, затоа што не треба да ни биде фокус физичкиот изглед. Мене во ниту еден момент, особено кога станува зборна или бременост, значи вие растете во вас нов живот, не сме да се подвргнува телото на никакви диети, едноставно само соодветен начин на исхрана кој што ќе вклучува се и соодветна физичка активност може да го направат сето тоа да изгледа вака. Да, а што е потребно за мајките по породувањето? Ќе се ставам како една од нив која што мачев нели после породувањето со килограмите. Сите како жени сакаме нели да изгледаме убаво, да изгледаме пред се привлечено, но и убаво, да бидеме слаби колку што можеме, колку што ни дозволува нели пред се и нашата генетика, но како после породувањето да се вратиме барем во она форма во која што сме биле пред да бидеме бремени? Значи вака, бременоста и создавањето на нов живот, кој што жената е благословена да го прави, тоа е еден процес во кој што жените поминуваат низ многу промени. Значи тоа се физиолошки промени низ кои што поминува телото, затоа што во тие 9 месеци телото се наоѓа во хормонски статус во кој што претходно никогаш не било. Телото претрпува физички промени, значи колку и да сте вие фит и колку и да немате вишок килограми, факт е дека одредени органи, одредени структури мора телото да направи нешто за да го смести бебето. Значи не може да биде исто како претходно. Од друга страна, телото претрпува и ментални промени затоа што вие не сте истата личност пред да станете мајка. Сега, како да го вратиме телото побрзо после породувањето, тоа е прашање кое што многу жени ги мачи. Она кое што ќе им го советувам на оние кои што планираат бременост е дека ако сакаме да бидеме брзо да го вратиме телото после породувањето, мораме да внимаваме како се однесуваме пред бременоста и во текот на бременоста. Не дека е доцна и после породувањето да се нели да го активираме алармот, но оние кои што планираат бременост, еве апел, значи кога ќе влеземе во бременоста со фит, кога ќе влеземе со оптимално, со супер здравие и со добра физичка форма, тоа ќе можеме да го одржиме во бременоста и после породувањето многу полесно и побрзо да го вратиме телото. Сепак, оние кои што нели веќе се породени и веќе не знам имале вишок килограми во текот на бременоста, мојот совет е да започнат што е можно побрзо со физичка активност, секако тоа да биде во консултација со доктор. Нормално жените кои што се породени со царски рез, некој оптимален период за закрепнување од 12 до
16 недели, веќе после тој период, доколку имаат дозвола од доктор, можат да започнат со физичка активност. Жените кои што се природно породени, тоа е побрзо, веќе после 6 недели се во состојба да можат да вежбаат, но пак ќе потенцирам, мора да се консултираат со својот доктор, затоа што треба да се провери дали телото е вратено, дали сите органи се на место, дали може жената да биде физички активна. Не треба да се одложува стартот на физичката активност. Многу жени, пример, ќе ми се јават, јас сакам да почнам да вежбам, ама породена сум со царски рез, пред колку време? Па пред година и пол. Значи не треба да оставиме толку долг период, затоа што вежбањето не само што ќе ви го подобри физичкиот изглед, ќе ви помогне многу полесно да ги менаџирате обврските и да се носите со улогата на мајка. Секако во сето тоа мора да биде вклучена и избалансираната исхрана. Да, Драган, имаме и мајки, жени, односно кои што велат се пробав никако да симнам, да дојдам до она килажа која што сакам, нели, да е идеална. А за мене некако килограмите остануваат или не, слабам. Каде е проблемот? Значи, најверојатно не го пробале вистинското нешто, многу често затоа што, знаете, жените качуваат многу килограми, имаат многу заслабење и сакаат брзи резултати и се подвргнуваат на некои диети кои што се навистина рестриктивни. Ќе се стават на некоја нискокалорична диета која што, значи, после 5-6 дена телото се чувствува исцрпено, жената се откажува и кажува дека нема никакви резултати. Фала Богу дека нема да има резултати. Вистинскиот пат да го постигнеме, да стигнеме до целта е да го правиме тоа полека. Мора да го ставиме телото во рестрикција, мора да го ставиме телото во калориски дефицит, но тој дефицит да биде соодветен. Особено тоа е важно после породувањето, затоа што многу жени дојат, а доењето е еден навистина захтевен процес во кој што телото на мајката повеќе страда отколку во бременоста. За време на доењето повеќе нутриенти ви требаат затоа што рачунете дека вие покрај што со храната внесувате храна за вас, вие внесувате храна од која што се создава храна за вашето бебе. Така што исхраната и да не се ставаат на рестриктивни диети е многу важна. Значи само со соодветно избалансирана исхрана и со не преголема рестрикција, значи патот, значи до целта не може да отстигнеме со воз или со автобус, мораме да го одиме пешки и тоа мора да биде рационално, а не да брзаме и да сакаме да трчаме само кон резултати. Значи мораме да му пристапиме на процесот малку похолистички. Но и брзите резултати знаеме дека и тоа како не се добри, затоа што не да може да не настрадаат други органи кои што нели особено знам дека страда и тироидната железа кога се слабе нели нагло и пребрзо. Да, значи целото тело страда затоа што тоа не е нормална состојба. Вие да го ставите телото во рестрикција, не знам, треба да внесувате 1500-600 калории, вие се ставате на нискокалорична диета од 900 калории. Тоа не е нормален процес, особено не за жена ако во случајот дои. Така што не е само тироидната многу. Ќе те прекинам во моментов, имам еден интересен рецепт од тебе, дали можеш накратко да ни го искоментираш? Мислам дека плюс е и посен рецептов, затоа што се наоѓаме во постите, лесни бумбици кои што мислам дека дури ги имам направено, затоа што морам да ти признам дека сите рецепти кои што ги имам вкусено и пробано од тебе се прекрасни. Да, искрено да бидам, сите рецепти ги креирам онака многу случајно, седам и ми текнува да правам нешто и од состојките што ги имам креирам. Готвењето на здрави оброци не бара некоја енергија, бара само малце организација и во здравата храна воопшто не е невкусна. Навистина еве може да се види колку тоа изгледа кремост и тоа е навистина вкусно, еве ако си го направила си видела дека никој не примети дека е наут. Да, дека е наут. Дадов на моето нели на членови од семејството, никој не приметија дека се работи за наут. Да, ти си пример за тоа дека секогаш нели може да се најде време за се да се изменаџира, но што кога е потребна мотивација кај одредени жени, кај одредени мајки, се фокусираат обично нели на бебето ми е приоритет, сега сум таа мајка, особено нели се работи кога прв пат стануваат мајки, па цело време нели се врз детето или да, сите ние си ги сакаме нели децата, но не треба никако да се запоставиме и самите себе. Точно така, значи ако сакате да бидете добар родител, да бидете добра мајка, морате да тргнете први над себе и да се грижите за сопственото здравје. Многу жени го забораваат тој момент и навистина се многу фокусирани на детето, но детето ќе биде многу посреќно ако има среќна мајка, а жената ако е фокусирана само на тоа и ако тотално си го запостави сопственото здравје, нема да биде среќна. Мотивација може да фали кај сите. И мене некош ми фали мотивација, но кога фали мотивацијата, тоа што треба да не држи на патот е дисциплината. Значи, еве јас утрово воопшто не бев мотивирана да станам во 6 и да правам појадок, но едноставно свесноста во мене дека сакам моето семејство да се храни здраво, балансирано, нутритивно, ме крена од кревет дисциплината и станав и во 6 сат правев палачинки затоа што сакав да оставам појадок пред да излезам.
Уште еднаш ќе споменам, сите палачинки кои што ги имам пробано од твоите рецепти се превкусни и предобри, а се пред се здрави, богати со нутриенти како што спомена ти. Велиш сакаш твоето семејство да се храни балансирано. Што значи балансирана исхрана и Балансираната исхрана значи внесна што можно поразновидна, но и нутритивно вредна храна со која што внесуваме во телото се што му е потребно. Сите микро и макронутриенти, затоа што за телото наше да може да функционира оптимално и начинот на исхрана кој што го практикуваме да биде нешто кој што можеме да го одржиме долгорочно, тоа мора да биде нешто што ќе вклучува внес на се она што ни е неопходно. Значи нашето тело за да може нормално да ги извршува функциите му е потребно се. И затоа диети кои што фаворизираат исклучување на масти, исклучување на јагле, хидрати не се одржливи, затоа што сите макронутриенти, сите микронутриенти нас не се потребни за да можеме да си ги вршиме основните функции, работа на срце, работа на сите органи, детоксикација, функционирање едноставно. Кога исхраната би била разновидна и кога би го содржала сето тоа, нормално во склад со нашите енергетски потреби, тогаш целиот процес ќе биде многу поедноставен и нема да го гледаме како диета. Балансираното хранење не е диета, тоа е стил на живот. Да, многу често објавуваш видеа и фотографии од твоите здрави, избалансирани рецепти кои што ги правиш, така се храни целото твое семејство, но како ги создаваш? Како доаѓаш до идејата да ги искомбинираш сите тие намирници за да биде толку се превкусно? Да бидам искрена, мислам дека клучен момент е тоа што не се плашам да експериментирам. Значи едноставно ми текнува нешто што може да се искомбинира. Знам од прилика за десерти, знам од прилика за секоја рецепт кој што ќе го замислам каква структура треба да добијам и се трудам тоа да го добијам. Воопшто не се плашам да експериментирам, сум имала многу не многу, ама сум имала доста неуспешни обиди, ама од грешките се учи. Во последно време веќе и немам неуспешни обиди затоа што навистина станувате многу повеќе во кујната. Ме релаксира готвењето, искрено, не знам, во кујната се чувствувам најрелаксирано, тоа колку и да можеби некој мисли дека терете готвењето, но ако сте личност која ужива во тоа, јас навистина уживам кога ги создавам рецептиве. Сега во последно време и поголемата ќеркичка не дозволува да бидам во кујна сама, цело време е со мене и таа ми помага и тоа е навистина еден период во кој што покрај тоа што создавам, се храниме здраво, тоа е еден период во кој што период за нас двете всушност. Да, неодамна го издаде и твојот прирачник за здрава исхрана, покрај тоа што можат да те најдат луѓето, гледачите на социјалните мрежи, особено си активна на Инстаграм, може да те најдат како Драгана Фитлайф, каде што навистина споделуваш и вежби, особено за постпоредувањето периодот, но и сите здрави рецепти, голем дел од нив може да се најдат таму. Како се дојде до идејата да ги ставиш и сите рецепти во еден прирачник и дали можеби ќе има продолжување? Да, прирачникот е всушност, значи јас многу од рецептите, огромен број рецепти се јавно споделени и можат, секој може да си ги види, ги има споделени кај мене на сајтот на Фитлайф, на профилот на Инстаграм, на Фејсбук, сегда, но идејата за прирачникот беше да го синтетизирам се она кое што го имам објавено во еден покомпактен производ кој што ќе може да му помогне на секое семејство. Значи прирачникот го замислив како помагало во кујната, кај сите оние кои што сакаат да направат одредена промена, а не знаат од каде да почнат. Првите страници ги посветив едно 30-40 на страници на објаснување за тоа што е храната, што се нутриентите, како треба да трагаме по нутриентите, што да бараме во храната, како некој да постапи доколку сака да слабее, што е она кое што несвесно не дебеле. За понатаму во прирачникот рецептите да ги поделам на појадоци, ручеци, вечера, десерти, плюс имам еден дел во кој што имам напитоци, крекери и рецепти од брашно, здрави лебови, крекери и слично. Со една таква поделба на рецептите јас им овозможувам на луѓето да сами си креираат своји рецепти. Значи имате избор на појадоци, сите се балансирани, избор на ручеци, избор на вечери. Значи не ми е целта, бидејќи сум магистар по диететика, многу луѓе очекуваат да правам индивидуални планови. Мене не ми е целта да им давам на луѓето готови диети, готови, ова јади го ова. Целта ми е да ги едуцирам луѓето. Никогаш кога сме на таква диета, не се добиваме одбивност. Да. Верувам дека сите оние кои што никогаш пробале да држат никаква диета, дека можеби првата недела па и втората до негде се држиме да бидеме толку многу ажурни кон тоа, не е одржлив начин кога после тоа ни се ствара одбивност. Да, кога некој вас ви кажува како да јадете, јас не знам каков е вашиот дневен распоред, не знам како дома функционирате, значи најважно е луѓето да ги едуцираме. Моја мисија
мисија е да ги едуцирам луѓето и да ги научам сами да бираат правилно во зависност од своите обврски. Значи храната не треба и не смее да не оптеретува. Треба ние да уживаме во храната. Ако сте на режим кој што некој кој што не ве познава доволно ви го дали, ви го напишал, храната колку и да уживате во првите недели и месеци, после ќе ви стане оптеретување. Значи режимот на исхрана треба сами да си го креираме во зависност од нашите преференции и слободно време и всушност тоа ми беше целта во прирачникот да дадам можности на балансирани рецепти за луѓето сами да можат од рецептите да си креираат свое собствено мени кое што ќе може да го практикува не само жена која што сака да слабе, буквално целото семејство. Тоа се рецепти кои што изминативе 2 години јас ги сликав и ги запишував што ги готвиме дома. Да, и мора да споменеме дека особено се прилагодни за деца уште од најмала возраст, буквално уште од 1 година од кога почнуваат да јадат секакви намирници, се дека се супер погодни, така што добри се сите рецепти и за мајките, како што и ни беше наменет овој разговор, односно како до пофит тело, односно како да се вратиме во форма после породувањето. И Драгана, еве еден совет до сите тазе мајки, до сите оние кои што еве може би или пак наскоро ќе станат мајки, како да се врати мотивацијата доколку ја немаат и како да бидат да се вратат во она физичка форма во која што биле пред да останат бремени. Јас ќе кажам, многу е важно само свесно да му пристапуваме кон процесот, значи не треба да не фрустрира тоа што телото ни се менува во бременоста, не треба да не фрустрира тоа што имаме више килограми после бременоста, сите сме различни, но она кое што треба да работи кај сите жени е свесноста и да застанат на цврсти нозе и да направат промени, да се свртат кон себе. Секако дека е важно детето и да му се посвети внимание на детето, но важен е и нивниот живот. Тие треба да бидат среќни и задоволни, нека не се чувствуваат виновно ако во текот на денот си одделуваат по 1 час за себе, не мора да биде тоа секој ден, но многу поисполнети ќе бидат и многу посреќни. Физичката активност прави навистина едни огромни позитивни влијанија и психички и ментални и физички и секоја една жена која што е физички активна, која што пробала, сватила дека тоа е всушност патот да биде посреќна. Ти благодарам, Драгана, пред се за одвоеното време што еве ова саботно утро потврди дека ќе бидеш со гледачите на Алфа телевизија и ќе им ги дадеш сите овие неизмерни совети кои што верувам дека и тоа како се добредојдени во сечи дом, дали се работи за мајките или пак можеби тука потребен и сопругот кој што треба да даде некаква поддршка, па и не само мајките дека треба да готват здраво, туку имаме фамилии каде што треба и татковците, односно и сопрузите не мора да готват, можат да пружат помош со очување на децата. Мислам секако децата се проект на двајцата родители, така што не помагаат, туку едноставно учествуваат во процесот затоа што и тие се дел од семејството. Ти благодарам, Драгана, уште на одвоеното време.